Две трагедии, две потполно различни реакции на властите. Додека Србија со месеци чека виновниците да одговараат, Македонија одма тргна со апсење. Ваква анализа прави српската телевизија N1 за трагедијата во Кочани. Медиумот ја нагласува брзата реакција на македонските власти. Иако околностите се различни, заедничкиот именител на овие трагедии е занемарувањето на основните сигурносни мерки и неодговорност на надлежните институции, кои морале да спречат вакви катастрофи. Додека во Македонија набрзо по пожарот следе апсење и оставки, во Србија реакциите на власта по несреќата во Нови Сад беа далеку потевки, речиси и непостоечки. Сигурно дека двете ситуации расветлија сериозни пропусти во системот и укажаа на длабоко вкоренета корупција во двете држави. Подсетуваат на изјавата на министерот Тошковски, кој како што велат веднаш призна дека пожарот во дискотеката е последица на корупцијата и обелодени дека дискотеката работела со фалсификувана лиценца. Од друга страна, во Србија надлежните избегнуваа одговорност за трагедијата во Нови Сад, тврдејќи дека реконструкцијата ги опфатила сите 8 настрешници на железничката станица. Медиумот посочува на оставката на кочанскиот градоначалник Папазов, кој ги повика надлежните институции да истражуваат и постапуваат доколку постои основ за негова одговорност. За разлика од него, подсетува дека градоначалникот на Нови Сад Милан Ѓурик поднесе оставка скоро 3 месеци по падот на настрешницата. Српските медиуми исто така нагласуваа дека македонските институции не дозволиле трагедијата да помине несанкционирано и дека судот веднаш постапил по барањето на обвинителството, одредувајќи притвор за неколку лица. Според медиумите во Србија, чекорите преземени од македонските институции не само што ја сваќаат сериозноста на настанот, туку и действуваат во согласност со принципите на владење на правото и одговорноста.